Драги ученици, на денешниот час ќе учиме од програмското подрачје изразување и творење. Наставната единица е опис на пејзаж, наменет за учениците од седмо одделение. Ајде да откриеме што е дескрипција. Дескрипција или опис значи опишување на природни појави, пејзажи, предмети, интериер и екстериер, личности, ликови и друго. Можеби за вас непознати зборови се интериер и екстериер. Интериер всушност значи внатрешен изглед на некое место или објект, додека пак екстериер значи надворешен изглед. Што е пејзаж? Пејзажот во литературата врши важна функција. Со помош на пејзажот, авторот ја олицетворува својата визија за светот. Описот на природата е експресивен елемент на уметничкиот текст, кој му овозможува на читателот да сонува во атмосферата на расказ, роман или поетска творба. Погледнете ги пејзажите и откријте во кое годишно време се насликани. Пејзажот можеме да го доживуваме преку следните сетила. Сетило за мирис, сетило за слух и сетило за вид. Ајде да опишуваме. Што прво ти паѓа на памет кога ќе помислиш на пролет? Трешови дрва, лулање на лулашка, косење трева, миење прозори, свежо овошје и зеленчук и секако миризливите цвеќиња. Пролетен пејзаж. Конечно зимата стои на прагот, со грб свртена кон нас, а пролетта насмеана влегува низ вратата на нашата околина. Примамливо ги обзема сништата, нејзиното шаренило и блескавите сончеви зраци ги исполнуваат нашите желби. Никогаш нема да ја заборавам сликата која ја здогледав и чувството што го здобив шетајќи и ми се врти низ глава веќе неколку денови. Сонцето силно грееше, но не беше жешко заради бавниот ветер, кој како да милуваше. Сончевите зраци, продирајќи низ дрвјата, го покажуваа свој шарен сјај, а завршуваа на земјата, осветлувајќи ги ведрите бои на цвеќињата. Се присетив на многу спомени, како и се радував на пролетта кога бев малечка. Пуштив и неколку солзи, но бев исполнета во душава. Едноставно, ја сакам пролетта. И кога ќе се замени со лето, до следната ќе се присетувам на тие прекрасни пролетни пејзажи и со насмевка ќе ја чекам. Што прво ти паѓа на памет кога ќе помислиш на лето? Лубеници, мравки и пикник на ливада, сладолед, играње надвор со другарчињата, плажа, нуркање и пливање и секако многу жешко. Летен пејзаж. Мирисот на жештината, блесокот на сонцето, одблесокот на сончевите зраци во водата, раззеленетите паркови, расцветаните градини, разиграните облачиња, фустанчиња, куси ракави, апостолки кои шлапкаат по асфалтите и дигаат прав по песочните плажи. Ах, колку многу причини има да се сака летото. Секое годишно време има свои предности и носи различни убавини, но додека трае летото, треба максимално да уживаме во него, бидејќи ќе мине за миг. Го сакам, бидејќи тоа е цвет кој ја видел убавината на денот. Уживам во мирисот и гледката на преполни бавчи, со црвени овошки на зелени дрвја. Насекаде се слуша веселиот џагор на децата, кои не одат на училиште и му се радуваат на бесконечната игра, прскање со вода. Прекрасни се облаците кои играат на ведрото небо. Природата е разиграна од веселите цветови, сончогледите кои исполнуваат магијата на летото. Ова е моето омилено годишно време. Го сакам, не само поради летниот распуст, туку поради моето омилено јадење. Вкусните сладоледи и лимонадите. Лето, дојди, те чекам. Што прво ти паѓа на памет кога ќе помислиш на зима? Снег, снешко, санкање, скиење, снежна борба со топки, Нова година, Божик, Дедо Мраз и секако, топла чоколада. Зимски пејзаж. Колку нестрпливо го чекаме првиот снег, колку сме возбудени пред очите на џинот што паѓаат снежни снеголки во прозорецот. И колку е пријатно да се разбудите наутро и одеднаш да откриете дека земјата, која уште пред денот црнеше, сега е беспрекорно бела. И сега првиот снег е зад нас. Очите ми се навикнати на сликата надвор од прозорецот и повеќе не го забележувам шармот на зимата. Во зима, целиот двор се чини дека замрзнува. Фиксираните стебла на голи дрвја излегуваат од снежните наноси, ги протегаат нивните гранки високо на небото. Гранките на дрвјата понекогаш се оддалечуваат од ветрот или од непредвидливата птица што лета и повторно престанува. Стебла на сиво дрво, како некој да попрска со шеќер во прав. Темните асфалтни изгазени патеки се црни во однос на позадината на земјата покриена со снег. Молчањето и мирот само повремено се кршат од врапчињата на покривите на куќите, кои летаат од грмушка до дрво, од дрво до покрив. Автомобилите паркирани подолго време се покриени со бело ќебе на снежни наноси. Тие чекаат осамени, кога конечно нивните господари доаѓаат да ги исчистат своите железни пријатели. Луѓето завиткани во топла облека брзаат кон својот бизнис, не забележувајќи го зимскиот пејзаж што ги опкружува. Туку само ги кријат своите ладни носеви во топли марами и јаки. Природата почива, се здобива со сила под снежната покривка на снегот, а потоа да се оживее во пролетта и искра со светли бои. Во меѓувреме, останува да се восхитуваме на волшебниот зимски пејзаж на прозорецот. Што прво ти паѓа на памет кога ќе помислиш на есен? Тикви, златно-жолти лисја, јаболка, дожд и ветер, зимница. Есенски пејзаж. Убава есента под нашето македонско поднебје, во нашите краишта, исполнети со природни убавини. Ја сакам со боите што ги носи ова годишно време. Жолтата, која на листопадните дрва се прелева како злато или свети како златно сонце од зрелите дунки, или црвената, како крв, бојата на зрелите јаболка. Го сакам селото и селската идила во ова годишно време, кога се берат плодовите од нивите, крушките и јаболката од овоштарниците, пченките и сончогледите од нашата рамница, Пелагонија, компирите и тиквите од градините, празот и кромидот, гравот. А зрелото грозје, благо како шеќер, кое се збира од лозјата, е приказна за себе, која се раскажува години. Потоа е слатка и убава, како старо македонско вино, црвено што се пие со македонска мераклиска песна. Убава есента на сјајниот и вишен високо Пелистер, кога броите се прелеваат како на ткаен македонски килим со златни бои. Го гледам и се воодушевувам, но со китка тага во душата, кога есента ги гони птиците преселници во јужните предели. Градскиот парк, нашата убава Битола, во есен се слика од ненасликана разгледница. Разгледница која може да се понесе само во спомените. Домашна работа. Опиши го твојот град или родното место, насликај го со зборови во кое било годишно време. Опиши пејзаж.